почесна починати од професор Боби Коминовски, професор на дувачките класи во музичкото училиште од Битола, беше организиран концерт со учество на повеќе ученици. Кој остави силни траги со својата работа во нашето училиште. Ние често знаеме да кажеме, тоа е една битна школа, која преку неговиот труд и оне што му го пренесе на неговите ученици, неговите ученици се сега веќе професори во нашето училиште и тие го пренесуваат на собствените ученици. Така да таа школа продолжува да живее и покрај тоа што го видите го нема ниде нас. Освен професор во музичкото беше познат музичар и кларинетист со повеќе музички групи во Битола. Настапи со Македонската филхармонија и Битолскиот камерен оркестар, член на жири комисии на државни и интернационални надпревари. И оно што е најважно, неговата педагошка работа како наставник по кларинет и саксофон. На програмата беа дела од познати автори, композитори, како што се Грейт, Боза, Меркаданте, Моцарт, Чаусон, Кинастон, Раков. Концертот побуди емоции и солзи на лицата на присутните роднини и пријатели. На крај, ќерката на Коминовски, Тамара, ја изведе композицијата «Рефлексија на вода» на Дебиси. Минатата година и обновениот дувачки оркестар во Битола, кој функционира под Центарот за култура, првиот концерт го посвети токму на професорот Боби Коминовски.